Конструктор инженеринг АД Сплит ги вратил парите во буџетот на Општина Центар, потврди градоначалникот Саша Богдановиќ во телефонска изјава за 1 ТВ, но без прецизно да одговори по кој основ се уплатени парите. Се работи за финансиската штета направена со изградбата на мостот Око, за која вчера финансиската полиција поднесе кривична пријава против поранешниот градоначалник Владимир Тодоровиќ и уште двајца негови соработници. Средствата се вратени согласно првичниот договор. Во текот на истражувањето ние контактиравме со фирмата и нагласивме дека имаат одредени нерачистени долгови. Тие ни одговорија со писмо дека ќе ги вратат парите. Тоа и го направија, но за сите неправилности кои ги откриваме, ние поведуваме постапки. Од друга страна пак, експертите што ги консултиравме тврдат дека фирмата која е со блокирана сметка не може да прави трансакции. До управата за финансиска полиција пристигнала само потврда од општината дека парите се вратени, но не и налогот на кој стои називот на уплатувачот и основот за уплатата. Нашите извори во финансиската полиција велат дека има начини да се изврши уплатата, најверојатно преку сродна или блиска фирма. Правните експерти кои ги контактиравме велат дека надоместената штета може да биде олеснителна околност пред судот со која осомничените ќе бараат поблага казна. Еден ТВ се обиде да добие одговори од хрватската фирма, но нивните телефонски броеви во Скопското представништво се исклучени, а не одговорија ниту од централата во Сплит. Хрватскиот гигант има неколку каменоломи и погони за производство на бетон, а представништва има во речиси сите балкански држави, во Кенија и Катар. Ова не е првата кривична постапка во земјава во која се споменува конструктор инженеринг АД Сплит. Во април годинава, финансиската полиција поднесе кривична пријава против поранешниот министер за здравство Никола Тодоров за проневери при реконструкцијата на болниците во Куманово, Кочани и Крива Паланка. А неполн месец порано, кривична заработи и поранешниот директор на Управата за заштита на културното наследство, Паско Кузман, за возобновување на Свети Климентовиот универзитет на Плаошник. Улогата на конструктор инженеринг АД Сплит во сите случаи е иста. Осомничените не ги активирале банкарските гаранции поради неисполнување на договорот, а платените пари останувале кај фирмата. Хрватскиот конструктор во изминативе години бил ангажиран од неколку државни институции, како Општина Центар, Министерството за култура, град Скопје, за изградба на мостот Око, Стариот театар, катната гаража Тодор Александров, како и постаменти за спомениците од Скопје 2014. За овие градежни изведби, базата на податоци на БИРН покажа дека конструктор инженеринг АД Сплит заработил над 4 милиони евра.